Gospodine Mehmeti, новиот македонски премиер Ковачевски најавува три клучни приоритети: справување со економската, здравствената криза и се разбира решавањето на отворените поточно билатерални прашања, акцент ставајќи на спорот со Бугарија. Што може да очекуваме во решавањето на овие клучни приоритети? Па во секој случај мислам дека новиот премиер потребно сака дека ќе биде изгласан. Ќе има наистина многу тешка задача. Сите овие прашања и економската комбинирана со енергетската, која што очигледно станува доста сериозна, и здравствената, и меѓународната во контекст на евроинтеграција, односно спорот со Бугарија, се исклучително тешки. И мислам дека уште потешки ги прави сите овие прашања политичката состојба внатре во земјата, каде што имаме голема поделба и несогласување за, да рече се, ништо помеѓу власти и опозицијата, што мислам дека ја отежнува работа на било кој премиер кој што би бил сега на власт. Многу тешко, криза во криза, тешко е да се расплетат, меѓусебно се поврзани, мора да жонглира со многу интереси новиот премиер и лидер на СДСМ, а неговите капацитети се релативно непознати. Он е инсайдер во досегашните институционални структури и е близок човек на Зоран Заев. Мислам, тој дојде на оваа позиција поради препораката на Заев и инструкцијата која што им ја даде на членовите на СДСМ да го изгласат. Според тоа како го оформи кабинетот Ковачевски, според мене тој мораше да направи некакви промени за барем да има некаков привид на нешто што се случува, на некаква промена на курсот. Меѓутоа, ќе видиме дали он има способност за сето ова да го реши. Жешкиот костен на некој начин му го остави Заев. Колку што можеме да видиме, се труди да состави некаква екипа која што би можела да се справи со сите овие работи. Меѓутоа, партиските структури функционираат секогаш на ист начин и јас не верувам дека ќе има некакво помрнување од статус квото. За мене во основа не можам да имам доверба, и како што е случајот со повеќето од граѓаните во оваа држава, и не само во оваа држава, партиите сами по себе се дискредитирани, и тоа е во суштина најголемата криза која што ние имаме, политичката криза, кризата на представеност, кризата на легитимитет. Парламентарното мнозинство е стабилно, тоа е најчесто повторувана реченица од владеачката партија, 64 пратеници, но шарен е владиниот состав, што значи дека постои можност секогаш некој некого да уценува ќе издржи ли овој владин состав до редовните парламентарни избори. Кога збориме за парламент, збориме за луѓе кои што се избрани од народот да ги представуваат неговите желби, неговите потреби. Меѓутоа, кога тие луѓе постојано се вклучени во некакви коалициски пазари, постојано преминуваат од едно мнозинство во друго, од една партија во друга, тогаш е јасно зошто веќе повеќето од посматрачите на целата оваа ситуација им е збоктисано од размислување за сето тоа, дали сега ќе има овакво мнозинство или онакво мнозинство. Во основа, легитимитетот кој што парламентот го добива поради, би требало да го добива поради неговата константност во однос на тие идеологии и на тие прашања кои што треба тие партии во согласност со нивните идеологии да ги застапуваат. Имаме секој ден, гледаме различни удари, би рекол, мали удари од помалите партнери, или предизвици од нивна страна, кој што животниот тек на оваа коалиција може да го одредат во секој момент. Значи, не можам да речам дека може да се прогнозира нека подолга стабилност. Све ќе зависи од тоа како новиот премиер ќе ги изгради односите внатре во коалицијата, колку ќе биде успешен во тоа да ги
да ги ублажува тие разлики внатре во коалицијата, бидејќи гледаме дека има доста големи разлики помеѓу партиите кои што се во коалицијата. И со самиот факт што оваа коалиција е доста тенка по бројки, сите гледаат шанса поради таа слабост, условно речено слабост, поради малата маргина, да речеме, на мнозинството, да ја зајакнат својата позиција. Се заканува дека ќе изедат, и ако изедат четворица, да речеме, вртенци, владата не може да обстои. И тоа ја прави уште потешка неговата задача да жонглира, така да речем, да ги менаджира овие триење помеѓу самите политички партии, покрај она што го рековме, дека практично сме во, ако ги гледаме параметрите макроекономски, сме во криза, иако таа не е толку видлива во моментов, но очигледно дека идеме натака. Дали не мањето на искуство политичко пред се на мандатарот може да биде хендикеп или помалку и предност, имајќи во предвид дека стартната негова позиција од страна кон него гледаат со малку сомничавост и подценување? Прашањето е во ред, легитимно да речеме. Според мене, доколку би имале стабилна состојба и внатре во коалицијата, и да речеме релативно стабилна состојба во државата, сите овие работи што ги спомнавме, тогаш немањето искуство може да и ќе беше предност, бидејќи има простор за нови идеи, за градење на нови релации во владата и надвор од владата, значи во парламентот и во општеството. Има и временски простор, и комоција да не мора да се справа со ургентни проблеми. Но во ситуација која имате ургентни проблеми, кои што се тековни, ако немате грејење еден ден, ви имате голем проблем. Не е исто да имате проблем за еден ден и за после три месеци. Така да во тој аспект мислам дека искуството, немањето искуство може да биде хендикеп, бидејќи во ваква ситуација и најмалата грешка може да се рефлектира во поголеми проблеми за владата, за низиниот обстанок. А на меѓународен план, премиерот Ковачевски, прва среда со неговиот бугарски колега и нов премиер, Кирил Петков, ќе преовладува прагматизмот или политичкото калкуланство? Мислам дека ова е сепак опипување, нели, на силите за почеток и запознавање на двајца нови ликови на политичката сцена. Ова е прашање кое што двајца луѓе или две групи на елити од две различни држави на во меѓународните односи не можат да го решат. Односно, можат да го решат, меѓутоа тоа би немало повторно легитимитет, затоа што ниту еден од двата народи, слично како што беше ситуацијата и со Грција и со Преспанскиот договор, не ја поддржуваат таа спогодба или било каков компромис кој што би можел да дојде. Така што, не верувам дека они имаат на вистина чесна желба и намера тоа да го решат на најдобриот можен начин, затоа што најдобриот можен начин е, да не се лажеме, во оваа ситуација Македонија е повторно онеправданата и опресираната страна, и тоа значи дека ние во основа би требало да не отстапуваме од нашите барања и да ги од нашата позиција и да не прифаќаме никаква можност за компромис, затоа што самиот компромис е нефер во целиот случај, исто како што беше и со Грција. Меѓутоа, тука доаѓа до израз таа вештина која што се уште не знаеме дали Ковачевски ја поседува за создавање на различна подлога, на промена на фокусот на целиот проблем. Ако гледаме од наша перспектива, од наша држава, мислам дека од она од првите печатоци и првите информации што ги добиваме од Бугарија, мислам дека тоа е ветувачка добра вест, изборот на господин Петков за премиер. Јас имав прилика да слушам неколку стави, да прочитам неколку негови изјави и она што беше пренесувано, и имам печат дека
дека е човек кој што размислува малку поинаку, не онака премногу политички во смисла на дневна политика на користење на секоја ситуација за да се направи маркетинг за партијата или за неговата влада или за било кого. Туку ми се гледа како човек кој што има искрени намери да нормално првенствено својата земја да ја тера напред, бидејќи овој спор мислам дека секој ќе се сложи дека и штети на Бугарија, не е тоа само на штета на Македонија. И верувам дека ќе направи некои промени. Самиот негов предлог да се промени рамката, да речеме, на преговори со внесување на, односно со проширување на темите, значи не, или пак приоритизирање на темите, да се даде шанса на тие теми кои што би можеле да бидат од интерес од двете страни, кај што немаме спорови, што е позната метода во преговорите. Тоа се разбира дека не значи дека автоматски све ќе биде решено, бидејќи овие деликатни прашања нема да се решат со решавање на овие техничките, да речеме, економски, таму имаше култура, не знам, трговија и така натаму. Тие се многу добри теми за решавање и за кои што ќе го подпомогнат процесот на преговори за овие деликатни теми, идентитетските прашања пред се. Но само по себе тоа не значи дека ќе ги решат. Дали двете влади во диалогот ќе поидовна точка ќе им биде прагматичноста и искреноста да се деблокира целиот процес, или повторно и во двете земји ќе преовладува тезата за билдање на внатрешниот рейтинг? Мислам дека се повеќе склони кон решавање на проблемот, а не кон заглавување на процесот. Тоа е мојот впечаток. Ќе видиме, може, ќе се потврдиме или демонтираме многу скоро, но јас наистина имам таков впечаток. Особено, мора да бидеме реални дека и бугарите треба да бидат реални, бугарската влада, дека повеќе зависи од нив во овој случај. Они да бидат, ако они не попуштат во ништо, тоа ќе треба ние да попуштаме, а од она јас што го гледам во јавноста, нема таква атмосфера. Меѓутоа, друга страна проблемот е што тоа ќе биде многу долг процес и процес кој што двете страни треба да имаат совршена стратегија од која што не би можеле да имаат никакви девијации во однос на, не знам, некакви несреќни изјави или ексцеси или поддршка, било какво подгревање на страстите. И тоа е многу тешко затоа што имаат еден куп интереси кои што треба да ги контролираат. Не сум сигурен дека го имаат капацитетот тоа да го направат. Од друга страна, па и едните и другите одговараат пред своите гласачи и пред својата нација. Меѓутоа, пред своите гласачи, затоа што основната цел на овие партиски естаблишменти е да победат на наредните избори. Дури мислам дека може да звучи како утопија, но мислам дека во одредени прашања, во одредени процеси и самиот начин на разговарање и односот, ставот на соговорниците може да ги реши проблемите без да се навлезе директно во самата тема. Тоа е дипломатијата и премиерите, не само премиерите, било кој што преговара, може и таму да се фокусира. Можам да кажам дека Заев беше доста успешен во тоа, во градење на некакви комуникацијски односи со неговите соговорници и партнери. Мислам дека успеа да направи некои пробиви и се надевам дека тоа ќе случува. Особено сега што имаме бугарска страна, барем според првиот впечаток, премиер кој што ми делува многу разумен.